Со скршен колк неподвижна лежи в кревет повеќе од една година 85-годишната Ордана од Разловци. Иако нејзината состојба е очигледна, таа е невидлива за лекарската комисија, која ја одбила од социјалната категорија нега од друго лице. Ја викам, не мога да одам. А и не чувствувам. И легна. Станувам и легна. На два пати се утепувах. Срцето на Ордана е слабо и не можело да ја издржи операцијата, па таа тешко дека ќе стане од креветот. Нејзината ќерка Горица ја чува целата медицинска документација и препораките од ортопедот од Штип. И ојдех со документите и комисијата вика дека не ја следувало. И дојде и са пред една недела решение дека не ја следува за нега. А жената е непокретна година и 4 месеца, од креветот не е станала. Револтот на Горица е голем, според неа, комисијата не е праведна. И комисијата не е исправна, пошто некој го следувало, некој не го следува. Значи, тие што си можат сами ги следувало неги и ред други работи, а тие што лежат у креветот не ги следувало. Горица поднела повторно барање за нега од друго лице на нејзината мајка. Ова го потврди и од Делчевскиот центар за социјални работи, од каде потенцираат дека тие ги издаваат решенијата врз основа на мислењето од лекарската комисија во Штип.